Демократската партија на Албанците синоќа одржа митинг во тетовско Челопек. Претседателот на партијата и носител на листата за шестата изборна единица Мендук Тачи говореше пред присутните, претставувајќи ги кандидатите за пратеници и нивната програма. ДУИ денеска најавија повторно дека ќе се залагаат албанскиот јазик да стане официјален, но ние досега сме имале безброј најави за официјализирање на албанскиот јазик во државата. За овие избори потребна е вистинска програма и платформа, а не циркус, и нема друг пат за албанците во Македонија, освен платформата на ДПА, порача Тачи. Ngjarje tepër e rëndësishme për një popull që ndodhet. Срамота е да речеме дека по 26 години од повеќепартиското политичко организирање немаме вистински резултати во положба на Албанците. Затоа прва работа по изборите ќе биде воведувањето на консензуалното решавање во Македонија. Треба да се залагаме за исполнување на колективните барања на Албанците, независно од нивната бројност. Ќе се залагаме и за еден заменик премиер Албанец, ама да има право на консензуално решавање, исто како и во собранието, каде сите прашања од значење и за Македонците и за Албанците консензуално ќе се решаваат. Демократската партија на Албанците денеска продолжува со активностите на терен. Централниот митинг ќе се одржи вечерва во Вруток.